Главната идеја за самата изложба е тоа што сакаме да ги поттикнеме младите, сѐ повеќе и повеќе да размислуваат во врска со уметноста, да творат, да се информираат во врска со старите стилови и со големите мајстори и на тој начин да ја надоградуваме културата и самиот начин да почнеме да ствараме нешто што веќе го знаеме, а треба допрва да се развива и да го усовршуваме. Па, ако гледаме на тоа дека учениците се најчесто основци и дел од средните училишта имаме, а тие не се уметнички образовани, имаме преталентирани деца кои што благодарение на нивните ментори успеваат да се усовршуваат сѐ повеќе и повеќе и да се надоградуваат. Па, има совршени таленти, искрено. Само треба уште повеќе работа и усовршување и негување на талентот кој што тие веќе секако го поседуваат. Па, буквално да, заради тоа што тие самите требаше да ја искреираат нивната приказна, а ние тука можеме да ги видиме нивните дела, каде што на кој начин тие самите ја гледаат и ја доживуваат Струмица, што можам да кажем дека има прекрасни дела, има дела кои што се многу уникатни и многу несекојдневни. Сите ученици од основните општински училишта, како и сите ученици од средните општински училишта учествуваа и беа создадени околу 40-ина дела. Темата беше за сите иста, стилот беше на секое училиште различен, во зависност од возраста и од способноста на децата. Точно, се надеваме дека ќе прерасне во традиција и дека секоја година ќе имаме сѐ поголема и поголема заинтересираност и поголемо учество.